Нема повеќе да има хаварисани и нерегистрирани возила по јавните паркиралишта во централното градско подрачје на Штип. Општината започнува акција за нивно отстранување, откако во изминатиот период е забележан зголемен број вакви прекршоци. На овие површини исто така е забрането да се оставаат и паркираат земјоделска механизација и приклучна механизација, како и КАМ приколки и приколки. Изминатиот период постојат поголем, на повеќе места се детектира сторување на овој вид на прекршок, па заради тоа, како една од функциите на инспекцијата е превентивно, односно да ја информираме јавноста преку медиумите дека во наредниот период ќе се преземат воорен инспекциски надзори, согласно кои што инспекциски надзори ќе се контролираат точно токму прекршувањето на овие одредби кои што се предвидени согласно одлуката за комунален ред на општина Штип. Инспекциските служби досега евидентирале околу 80 возила, за кои на сопствениците им биле доставени опомени. На сопствениците ќе им биде оставено рок од 8 дена да ги отстранат возилата. Доколку останат и после предвидениот рок, возилата ќе им бидат дислоцирани. По одлуката за комунален ред се дислоцираат во Новакова чешма, во магацините на ЈП Стипион и потоа, доколку прекршителите, односно сопствениците на возилата, на тие хаварисани возила, сакаат да ги подигнат, потребно е да уплатат финансиски средства од 3000 денара, за да си го подигнат истото возило, значи, назад. Од општината апелираат сопствениците да не ги оставаат неисправните и нерегистрирани возила на јавните површини, ниту во централното градско подрачје, ниту пред колективните стамбени објекти. За Сител, Трајан Ристовски.